Елките и украсите на место новогодишна еуфорија годинава ќе носат надеж за подобар живот и поисполнети турби за пазарување. Луѓето скромни, но и критички настроени. Лага е дека поевтинуваат основните производи, велат оние кои ги затекнавме на пазар. Празниците ќе се празнуваат без претерување. На масите ќе се јаде колку што дозволува изедениот буџет среде огромна криза. Народот пише разочаран од немаштија, од големи цени, значи артиклите отидоа што се вика до плафон и секој разочаран ќе чека празник онолку колку што му дозволува џепот. Значи невидена катастрофа во цени на артикли по маркети и по пазари. Мислам дека цените нема да се намалат, туку ќе се зголемат цените. Пак преживуваме, ама не е тоа што треба, али ние знаеме и така скромно да поминеме. Кризата не научи. Па, кризата не научи. Имаме право и ние на убав живот, ама богатите не ни даваат нас да живееме. Цените сигурно нема да паднат, него ќе да се нагоре. Инфлацијата си го прави своето и према тоа нема што да мислиме многу. Кога веќе лебот се качи за да другите продукти да не разговараме. Од Сојузот на синдикати направиле пресметки. Калкулаторот вели, треба да порасне минималната плата ако се земат предвид трошоците за живот и порастот на просечната плата. Во моментов кога би се зголемила минималната плата, таа би изнесувала 20.107 денари. Според пресметките, трошоците за живот и порастот на просечната плата согласно последните податоци изнесуваат вкупно 24,6%, а според законот за минимална плата во новата пресметка се земаат 50% од тоа. Државата се движи без компас и вештачкото зголемување на минималната плата ја продлабочи инфлацијата, оценуваат дел од експертите. Сериозен проблем е масовното задолжување кое стигна до 8 милиарди и ги проби европските стандарди. Потребно е државата да се вклучи за да им помогне на најсиромашните, заклучува социологот Илија Ацевски. Кога зборуваме за сиромаштија, не е Македонија, меѓу другото е и социјална држава. Така. Тоа значи дека оние категории на населението кои што се соочуваат со тие елементарни предпоставки за еден нормален живот, државата тоа мора да го обезбеди. Последните објавени мерења на Државниот завод за статистика покажуваат пораст на трошоците на живот. Крупни се бројките или во проценти изразено за 19,5% повеќе во ноември годинава, споредено со ноември минатата година.